Учениците од коледжот Јахја Кемал продолжуваат со своите успешни представувања. Група млади ученици се вратија од Кенија и од Њујорк. Таму бевте со бучава и ефектите кои таа ги има врз здравјето на луѓето. Симона Даиловска и Тамара Мичевска беа дел од тимот. Симона, каде беа овие проекти? Овие проекти беа во Кенија, Најроби и Освего, Њујорк. Колку сте задоволни од успехот? Добро, многу. Тамара, како низ сето ова влијаеше училиштето, каква беше соработката со наставниот кадар и можностите што таму ги имате преку користење на лабораториите? Добро, доволно ни помогна да ја развиеме нашата идеја и ни обезбедија кабинети што ни беа потребни за да го оствариме нашиот проект. Бидејќи спомена дека беа потребни кабинети, Симона, што беше проектот? Бучавата и ефектите од бучавата врз човековиот организам. Колку време работевте на него? Околу 3-4 месеци. Задоволна ли си од тоа што го сработивте? Да, многу. Тамара, дали ова успешност која имавте, освоивте бронзени плакети, бронзени медали, ќе влие врз твојата натамошна определба каде по средното? Овие медали ни се чекор понатаму за да се запишеме на подобрите факултети во странство. Стефани Ивановска и Давор Стефчевски се членови на вториот тим кој учи во коледжот Јахја Кемал, а со успеси се врати од странство. Работевте на проект од областа на биологијата. Стефани, каде бевте? Каде ќе одите? Во мај бевме на надпревар во Хјустон, каде што освоивме бронзена медала, а наредниот месец ќе одиме во Виена на надпревар која е поддржана од Европската унија и ние сме веќе таму во 12-те победници со проектот, па ќе одиме да си ја подигнеме наградата. Давор, за кој проект сте наградени, со кој проект треба да добиете уште една награда, што е содржано во него? Значи, со проектот всушност е од едно растение од кој ние ги извадивме лековитите состојки и ги употребивме за врз микроорганизмите. Подоцна пробавме да замениме некои штетни супстанции кои се наоѓаат во секојдневните продукти кои ги користиме со тие супстанции кои ги извадивме од растението. Што би значило тоа за тебе како млад човек во понатамошното образование? Дали ова е уште еден поттик да се продолжи со оваа сфера на дејствување низ животот? Веројатно, тоа е голем поттик, голем успех што успеавме да направиме со малку услови за разлика од други тимови кои беа на истите надпревари и се надевам дека во иднина ќе можеме да продолжиме со нашата работа. Стефани, колку искуството, средбите со ваши врсници во странство влијаат врз откривање на нови полиња и некои непознаници низ животот? Дали имаат и друга цел овие средби во странство? Да, дефинитивно, овие средби многу влијаат прво врз психата на човекот, ја подигнуваат самодовербата, ти покажуваат колку ствари можеш да успееш ти самиот без некој да те турне. Подоцна ти отвараат многу нови врати, многу нови познанства, нови пријатели и така натаму. Стефани, се надевам дека ќе продолжите натаму како тим да работите. Која година сте? 3-та година, сега за 4-та. Останува тимот да соработува? Дефинитивно да.